Јас барам точката 8, односно предлог закон за изменување на Законот за градежно земјиште да биде тргната од дневен ред од неколку причини. Прво, ради тоа што оваа точка на дневен ред е ставена по скратена постапка. Замислете кога подолу имаме еден куп други предлог измени кои што се однесуваат само на технички измени, односно промена, додавање на Северна во законите и промена на името на министерствата, имаме по редовна постапка, а оваа толку важна материја со која владеачкото мнозинство вероватно сака дополнително да си го олесни процесот на отуѓување на државно земјиште кон своите блиски во нивната партиска структура. Оттука барам оваа точка да се тргне на дневен ред и за неа да се организираат јавна дебата, затоа што на овој начин фелата, архитектонската фела особено, е оттргната од целиот овој процес. Ние, како да не ја свативме пораката со трагедијата во Кочани, и пазете сега, ние со овој предлог ги олеснуваме бирократските процедури за државното земјиште во согласно, што полесно да биде отуѓено или дадено на користење на приватни лица. Ова е недозволиво. Мислам дека оваа област треба особено да се анализира, да се видат последиците на сегашната состојба. Нашите информации говорат дека и сега јавните површини на овие институции, особено дворовите на училиштата, се узурпирани, каде што наместо нашите ученици во овие училишта да ги користат овие простории, тие се отуѓени на приватни лица кои што заработуваат милиони од своите приватни бизниси. Од оваа причина барам оваа точка да биде тргната на дневен ред и за неа да се организира поширока дебата, каде што ќе бидат вклучени чинители кои што навистина ја разбираат оваа материја. Благодарам.